И денешниот неделен ручек одлучив да бидат полнети суви пиперки, постни, значи ќе биде ова јадење. Ги ставаме прво во вода, малку да омекнат, за да можат да се наполнат со смесата. За смесата земам прас, кромит, ќе ставам малку лукче и оришче. Сецкате малку кромитче и го ставате на тивок огин да се пропржи. Кога кромитот малку ќе омекне, го ставате и празот. Е, сега ќе прашате колку прас, па некаде половина струк прас. Се зависи колку пиперки имате за полнење и колку го сакате вкусот на празот, бидејќи секој си прави рецепт по свое, сите рецепти, нели, се измислени од луѓе, кој повеќе сака вкус на праз, ќе стави повеќе праз, кој не сака толку, ќе стави повеќе ориз. Јас во тавата ќе додадам и малку водичка, за да се издинста малку оваа смеса. Ја готвите оваа смеса некаде десетина минути, додавате сол и вегета. Можете и бибер по желба. Во меѓувреме, пиперките кои што стојат во топла вода, може да ја смените водата уште еднаш за да омекнат повеќе, ги земате и ги чистите. Во меѓувреме додадов и лукче малку и сега го ставам и оризот да се малку спржи заедно со оваа смеса. Заедно со оризот го ставаме некаде уште десетина минути на тивок огин. Во веќе изладената смеса додавам малку црвен пипер и ги полнам веќе подготвените пиперки, измиени, исчистени, и ги полнам. И еве вака наполнети пиперките, ги затворив со малку компирче, одоздола ставив два листа од зелка, чисто за да не се загори на дно. И компирот ќе го исецкам, ќе ставам вода и ќе ставам да се готви. И да, останува уште само да се проба. Се надам дека ќе биде вкусно.